Ајде, доброто на сите, ќе продолжиме денеска со ново видео. Ќе видите, видеото ќе биде, нема влог да биде, не. Ова не е влог. Ќе биде нешто друго, ќе видите. Спремна е. Што ќе правиш денеска? Ајде, пица направив, здраво, здраво. Здраво, здраво. Еве, сега ќе направим кифле. Сега ќе правиш кифле? Кифле. А, кифле ќе правиш, браво, браво. Готово е. Спремна е за акција, а? Да. Ајде, шке. Што правиш сега? Не да земам се тестото. Кифле. Кифле ќе прави баба, да. Кифле ќе правиш, а? Да. А, така се зема дел, а? И ќе го сукаш? Да. Ајде да видиме Живка како сука. Мајстор Живка. Мајстор Живка. Како рече, некој поголеми, некој помали, а? Како кој сака. Аха, топчиња. Како кој сака. Да. На топчиња, еве, на топчиња. Живка ќе ги стави на топчиња. Топчиња и после ќе сукам. Аха, ќе сукаш, значи, денеска. Е, Живка е спремна за акција, реакција. Така, да снимаме Живка што прави пицата, да видиме каква е. Што јадеме пицата. Еве га пицата што прави Живка, домашна. Пра, пра, пра. Домашна. Ајде, Живке? Живка кифле прае. Ајде, Живчите. Е, а кај кифле се прави? Домашни. Ова е за Илинден, Живке, а? Да, и ќе каснемо. Ајде. Е, ја две одеднаш правам. Браво, Живке, свака част. Да. Две одеднаш, а? Две одеднаш. Браво, браво, браво. Браво, Живке. Еве, таткото иде со ова, со, како се викаше, рече? Ај бе, што е ова, бе, бре? Лаванда. Лаванда. Помириши. Лаванда. А, ете како изгледаат поблиску кифлите. Овие уште не се готови, значи. Не, треба да стаса. Треба да стаса, што би рекла Живка. Тоа, и така ќе ги направиме све. Добро. Све така ќе ги направиме, тоа е. Да видиме кога ќе бидат готови. После кога ќе се пече. Ќе ги пробамо, ќе ги дегустирамо. Еве, уште едно, да. Ќе тестирамо, значи. Еве, уште едно. Ако сакаш да. Еве, Живка. И така, до крај. Добро. Дури имамо тесто. Еве, вака изгледа. Амо. Ете, Живка. Ова се празни, Живке, а? Празни. Без ништо. Празни. За Илинден ќе има све што. И Да. Да, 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 да. ги полнимо со ништо. Домашни, домашни кифлички ќе јадиме. Ќе апниме. Е, така, ете, после ќе правамо тазе. Втората тура. Е. Втората. Дури има Втора тура или што? Не бе втора тура, од истото земамо помалу. Аха. И правимо топчиња. Колку ќе има, толку. Ќе пробам после кифлите на крај. Ќе ги тестирамо. И нешто за гледачиве, да ги поздравиш? Јас сите ги поздравувам. Ете, поздравува Живка. А што да кажам, еве, правим кифле. Ајде. Ајде сите, лајк, шер, субскрајб. Кај мене, ајде сите. Пијацкот, ајде. Ајде за вакви видеа. Ќе има едни видеа и појќе. И пица кога ќе се прави, све ќе има. Само вие бидете тука на каналот и гледајте. Да видиме поблиску. Овие, значи, не се уште готови. Не се, не се уште. Гледат како топчиња. После ќе ги сука Живка. Кифле, бабо. Кифле ќе прае Живка. Е, што гледате, тестото овдека. Кифлите се таму. Продолжува со сукањето. Кај што гледате. Живке, кога ќе праеш, кога ќе сукаш, ова речи го комат, обавезно да направиме видео. Здраво, здравје, понатамо, кога ќе залади. Да, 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 да. Сега не правимо. Имало други работи. Да, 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 да. Полски. Селски. Полски работи по поле. Не, ќе да видиме после да ги пробамо кифличките. Па ќе ги пробаш, тука ќе биде готови. Да, да. Ред време, ред на кафето, ќе пиеме кафе, значи. Дојде време на кафето. Пиеме кафенце. Во мала чаша. Еве да видите поблизу како изгледа. Сума пења, арома црно. Кафенцето, спремно за пиење. Што гледате? Продолжуваме. Сега ќе пробамо кафето. Поздрав на сите. Добро, одлично, топ, топ. Многу добро. Поздрав. Втора кифли е готова. Значи, чекаме да се испече и да пробаме, значи. Од кифлите, од Живка. А, уште една да ви ја покажем. Треба да покажем пицата. Домашна Живка што направила. Еве, поблиску, уште еднаш. Феноменално изгледа. Продолжуваме, значи, со кифлите, од Живка ќе видите. Да. Оп, еве го Лука. Еве го Лука овдека кај нас е. Еве, сите сме дома. Живка е туе, Лука е на креветот. Игра, ќе продолжиме, нормално. Ке, и до каде сме со кифлите? Еве, се ќе ги намачкамо. Ќе ги мачкамо сега, значи, а? Да, овја. Аха, добро. Една тура, две туре, три туре, четири туре правела Живка. Ова за 2 август, така? Вичињацко, таве са, четири таве. Добро е, тура ги викам ја. Не. Ќе ги мачка кифлите со јајца. Од што јајца? Од кокошка, Живка? Од јајца, од кокошка, друго нема. Аха. Тоа не са наши. Купечки са. Е, па добро се. Да. Нема ми кокошки. Нема врска. Гледаш. Браво, Живке, браво, браво. Бело јајцето, не е. Е, Живка ги мачка. Не е како домашно. Добро, нема врска. Ќе пројде. Е, Живка ги мачка, гледате поблиску. Покажем поблизу. Ги мачка Живка кифлите. Продолжуваме, значи. Живке, ќе правиш нешто благо за Илинден или не? Ќе видиме, може ќе купиме. Ќе купиме, а? Не правиш домашно, а? Не. Се уморила Живка, многу прае. Многу праела. Па ќе купи. Што ќе правиш сега? Еве сега сусам ќе ставиме. Сусам, а? Да. Па ќе ставиме мало маргаринче. Добро е со маргарин, а? Да. А да ставиш путер? Немамо путер, не смо купили. А, треба сум забрал да земам путер, ја. Добро. Ќе купи мајка, ќе идем денес ќе. Е, маргаринот да земам. Е, а, ќе изгледа кифлите. Од блиску да видите. Еве. Поблиску. Кристал маргаринче. А до маргаринче ставаш, а? Да. Добро. Живка. Спремна е за акција Живка увек. Те сега Живка им става мал по малку маргарин. Да се загрее. Да, да. Рингла, ова. Ете, маргарин става. И ќе ставиме да се пече, овие другиве ќе ги чекаме да стаса, не се стаса. Да, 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 тие дур стаса, ќе има една тура испечена ќе биде, значи. Да, и тоа така, по ред и све така ќе иде. Да, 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 па да прикажеме на луѓе да видат, сака да гледа. Затоа. Може, Живке? Еве, сега ќе ги ставиме овие во фурна. Добро. Гледате, гледате. Уште малце ќе ги пробамо, ќе ги тестирамо. Амо. Овие не се стасани. Ама ќе ги намачкамо, дур се пече, овие ќе стаса, а па. Да, бе, Живке, така. Ќе ставиме и сусамче, и маргаринче. Е, така е, та. И преубаво изгледа кифлеве. Стаса, ќе ги испечем. Преубаво изгледа кифлеве. Ќе ги наместимо. Ова е втората тура, да биде за печење. Гледајте. Се надевам дека ќе уживате во видеото. Со Живка, ете, Живка работа, ја снимам. Да. Лајкајте, шерајте, субајте на каналот сите. Ете така. За вакви појче видеа, ако сакате да гледате нормално. И тие ќе ги намачкамо. Добро. И овие ќе ги намачкамо. Тие. Еве, уште едни. И кад ќе сука Живка, некогаш ќе снимам такво видео. Кад ќе правим комат. Да, кад ќе прави Живка комат, ќе има и такво видео. И тоа комат на старински. Да, по старински, нормално. По старински. Кора на кора. Така е. Ќе видите прилично видео како што иде процесот. Ќе покаже Живка. Е, Живка им става сусам. Мало сусамче. Сусамче? Со сусам ќе бидат овие. Да, може и со друго семенчиња, ама ја. Помалку. Е, така ете. Да видите блиску. Многу поблиску да видите. Еве, и другите да ги ставиме. И ќе едните ќе ги ставиме да се печат, па на дур се печат тие. Еве го и Данило станал, изгледа. Стана малиот? Големиот, малиот, еве го, станат од сабајле рано. Рано и рано, е, така е, готово. Се ќе ставиме да се пече. Добро, ајде, Живке. Видите? Чекај, чекај да видиме. Оп. И да тие на печење. Греачот ни се навалил, ама нема гајле, не е страшно. Става Живка, маргарин ќе им става. А, ќе ти падна. Ако паднало, ту е кај ќе биде у тавата. Ќе биде на друго месточко. Е, така ете. Ете, да видите поубаво, да видите поблиску, што би рекал. Кифлите, како изгледаат. Чекаме сега една тура да се испечи. И ќе пробамо, ќе дегустирамо, да видиме какви се кифлите од Живка. Да. Финалниот производ каков е, да видиме. Тоа е многу битно. Ќе се јада или не? Ќе се јада, ќе се јада, таман работа. Мора да се јада. Като е кај, со кифлите, гледате. Со маргаринот. Со маргаринот на тоа работа. Ајде да видиме горена како иде. Опа, се печа. Се готва. Се печа, се печа, горече. Се печа, се печа. Поблиску? Ќе ти дувне врево. Ау, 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 како добро ќе изгледа кифли, бе, реално е. Е, така те. Поздрав до сите. Жува со маргаринот. Те таму се готови. Спремни за печење. Само да се испечат, ја. Да, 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 да. Уште на овие да им ставиме. Маргаринче. И готово. Да ги омрсиме малку. Така е, да ги омрсиме убаво, рече Живка. Може, Живке? Врело, а? Врело. Опа. Не се уште малку. У, златна боја. Ау, уште малку да се, уште малку, уште малце. Да се попеча. Ете, Живка ќе ги врти. Не, треба да ги свртим, ама ајде. Полека, Живке. Полека. Така е, да. Малку нека се попече. Уште малце соба, да ви покажем наредно што ќе пиемо, какво кафе ќе пиемо, пошто знам дека ве интересира, ќе пиемо наредно или ќе пиемо, да, нормално или, и имам уште едно, значи, кафе, кога ќе биде, ќе покажем сега. Продолжуваме. Написал сум ќе пиемо наредно, значи, или бренд и Бела крема арабика. Е ова. Германски квалитет, Мелита е ова. Мелита ќе се пие, тоа ќе се пие наредно. Ваѓај. Еве. Ваѓај, Живки, готови се, а? Да. А, овие се готови. Чекај. Вау, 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 да ставиме на маса. Вау, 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 вау. Овие се добри. Еве, сега овие другиве ги ставамо. Како добро изгледа, еј. Еве. Луѓе, производ покажам да видите. Како добро изгледа кифливе. Мајстор Живка. Јо, го правила. Првата тура бидна. Јас сум дома, со Живка сме. И имам да ви кажам, ако сака некој домашна ракија, домашна ракија, ако сака, имаме за продавање, кој сака нека дојде, нека си купи. Да знаете. Од Живка и од Звезда. Женска ракија, што би рекол. Женска. Женска ракија, ја така га викам. Ја ќе ги пробам и кифличките. Да видите само поблиску како изгледаат. Е, со зум малце да видите. Сега ќе, и другите се печат. Чеј да видите. Друга тура. Опа, тоа е тоа. Продолжуваме. Значи, продолжуваме со дегустацијата на кифлите од Живка. Да ги пробаме финалниот резултат да видиме. Живке, да видиме што си направила. Ајде. Добри се, крцка. Може да пројде, а? Одлични се. Е, добро. Ај. Чиста десетка.